Бројни информации ќе им бидат корисни од предстојниот разговор со господинот Фарук Омери, веде директор од Управата за јавни приходи, а станува збор за мерката викенд без ДДВ, она што ни предстои во текот на овој продолжен викенд. Најпрво добро утро, добро дојдовте во Јасака Македонија и она со што започнавме е објаснување на самата мерка викенд без ДДВ. Најпрво добро утро до вас и до вашите слушатели, гледачи. Господине Омери, викенд без ДДВ, мерка која што е во собраниска процедура, се очекува нејзино изгласување за да на некој начин граѓаните уживаат во бенефитите од самата мерка. Токму така, дозволите ми најпрви да истакнам дека проектот викенд без ДДВ е голем проект на владата, најавувано што порано. Сакам да истакнам дека го имплементираме во услови на COVID-19, инаку предлог законот е во собраниска процедура, што не значи дека Управата за јавни приходи уште порано превзема подготвителни активности во смисол на имплементација на истиот. Инаку самиот проект, значи викенд без ДДВ, кажува дека граѓаните ќе имаат можност да купуваат производи, пред се домашни, односно македонски производи и услуги и компјутерска опрема без данок на додадена вредност, односно со поврат на истиот. Максималната вредност за која ќе се врши повратот на ДДВ за време на предстојниот продолжен викенд, 10, 11 и 12, практично се изнесува 30.000 денари или кумулативно за деновите 10, 11 и 12, 30.000 денари. Граѓаните навистина ќе имаат можност да ги искористат бенефитите од оваа мерка, но она што исто така е битно да се знае дека самите граѓани треба да бидат регистрирани на апликацијата Мој ДДВ и да скенираат сметки во текот на тие 3 дена, но и претходно. На кој начин треба да го извршат тоа, што е оно што треба да го знаат за самата апликација? Со цел навистина да им излеземе во пресет на граѓаните во смислу на појаснување на оваа многу важна операција, би рекол, ние уште од порано направивме едно согледување и дозволете ми да направам една дегресија. Имено има 3 категории на граѓани по однос на ова прашање. Првата категорија граѓани е што се регистрирани за цели на ЕПДД и воедно ја имаат инсталирано апликацијата Мој ДДВ. Тие веќе скенираат по постојниот проект Мој ДДВ, така да ќе можат на истиот начин да продолжат да скенираат и за време на проектот викенд без ДДВ. Втората категорија на граѓани е кои се регистрирани за цели на ЕПДД, меѓутоа ја немаат инсталирано апликацијата Мој ДДВ. Тие практично ќе треба само да ја симнат, односно да ја инсталираат апликацијата и веднаш потоа ќе можат да скенираат сметки. И третата категорија на граѓани се тие што воопшто не се регистрирани за цели на ЕПДД, што значи ќе треба да влезат во веб страната на ЕПДД, да креираат своето својот имейл практично, да креираат лозинка и врз основа на тоа со јавувањето во Управата за јавни приходи за верификација практично ќе може да ја симнат, односно да ја инсталираат апликацијата Мој ДДВ и да продолжат со скенирање. Многу едноставна е постапката, значи неколку минути трае целата таа активност, така да во секој случај можне едноставно се имплементира. Господин Омери, дали е потребно да се носат некои образци во Управата за јавни приходи или сето тоа може да се изврши по електронски пат? Може и по електронски пат, меѓутоа ќе треба и да се верифицира идентитетот практично на граѓаните за да може да профункционира проектот. Кога да го очекуваме повратот на ДДВ? Повратот на ДДВ по однос на проектот викенд без ДДВ треба да се очекува целосно, значи до крајот на тековниот месец, односно месец октомври, за да веднаш потоа Управата за јавни приходи во текот на месец ноември продолжи со исплата на
тековните, односно повратот од третото тромесечие. Оно што за крај би сакала да ве прашаме, дали регистрацијата на апликацијата треба да ја извршиме пред предстојните 3 дена, пред 10 или можеме на самиот ден, односно да започнеме од 10 октомври? Во секој случај, имплементацијата, односно инсталацијата на самата опција персонален данок, односно мој ДДВ, треба да се изврши претходно. Јас сакам во оваа прилика да апелирам и до сите трговци кои продаваат македонски производи, односно опрема компјутерска, да ги пренаменат, односно да ги дотерат фискалните каси, во смисло на тоа да ги подготват по однос на македонски производи, за да можат граѓаните да ги користат тие бенефити. Инаку, бенефитите се повеќе кратни од проектот Викенд без ДДВ. Прво е што на граѓаните им се овозможува повеќе пари, практично, поврат на средства, поготово значени за овој период. Второ, мислам дека се помага сериозно на стопанството, македонското стопанство во услови на COVID-19. И третото, подолгорочниот ефект е сузбивањето на сивата економија. Практично, концептот е преку мој ДДВ, односно Викенд без ДДВ, секој граѓанин практично да го анимираме како инспектор во смисол на барање на фискална сметка, доколку не ја добие истата, да пријави во управата за јавни приоди и потоа управата за јавни приоди секако ќе превземе соодветни мерки. Господин Афаров, ви благодарам за овој утрески разговор, доста корисни информации, секако споделивме со нашите гледачи за предстојниот Викенд без ДДВ. Ни беше задоволство. Она што навистина треба да го повторам за граѓаните да нормално не пропуштат е да се регистрираат на апликацијата Мој ДДВ, за да можат да ги уживаат бенефитите од предстојната мерка, односно Викенд без ДДВ.